Омикрон сојот доминира во државата, потврден кај 60 одсто од секвенционираните позитивни тестови. Над 1000 реинфекции за само 7 дена, а бројката на активни случаи е зголемена за три пати од почетокот на годинава. Во болниците има преку 400 хоспитализирани. Во текот на минатата недела, 1247 граѓани кои веќе еднаш го прележале вирусот, повторно се заразиле, а тоа е пораст за речиси 32 одсто, споредено со неделата претходно. За разлика од претходните периоди на епидемијата и сојави на вирусот, сега најчесто на удар се младите. Најзастапени се возрасните групи на лица на возраст од 30 до 39 години, вкупно 2643 случаи, или 23,8, и од 20 до 29 години со 2153 случаи, или 19,4 одсто. Се забележува зголемување на бројот на заболени кај скоро сите возрасни групи, со најголемо зголемување кај возрасната група над 60 години, со зголемување од 99,6 проценти, и возрасната група од 50 до 59 години, со зголемување од 90,3 проценти во однос на претходната недела, стои во извештајот на Институтот за јавно здравје. Потврда дека Омикрон сојот е доминантен стигна од Лабораторијата за вирусологија и молекуларна дијагностика. Од вкупно 96 позитивни примероци на SARS-CoV-2, а кај 57 од нив е детектирана Омикрон варијантата. Омикрон варијантата е откриена во седум градови, и тоа во Скопје, Кавадарци, Тетово, Охрид, Кочани, Велес и Гевгелија, информираат од Институтот за јавно здравје. Во текот на минатата недела направени се 45.401 тестирање, а во просек позитивни биле 24,4 одсто.